за драма, за сценарија, за глумење, извинете, тука не можеме со вас да се натпреваруваме. Тука сте врв. Тука сте врв. И за сценарио, и за драма, и за актерство, апсолутно тука ви симнуваме капа и не сакам тука да се компарирам со вас, затоа што сте први во тоа и имаме дебели примери за тоа, можеме да ви ги набројам, но ајде во некоја друга прилика. Зошто ве плаши кога треба да се каже вистината? Кажувате цело време дека сакате да бидете транспарентни, ние ништо не осудивме никого. Излезете тука и кажете. Доколку тоа не е вистина, донесете факти, кажете му на јавноста дека ова сето што го кажав не е вистина. Така се решаваат проблемите во државата. И за она околу јавното обвинителство, почитувана колешке, е тука повторно не сте транспарентни. И повторно си газите на зборот. Она што го кажавте во предизборната кампања, сега никако не ви оди во прилог. Благодарам. Или тогаш бевте во опозиција и размислувавте како опозиционери, сега сте во позиција, е сега некако не ви оди. Зошто? Благодарам. Затоа што ќе мора да правите она што го правите. Ви благодарам. Реплика, пратеник